Стадион. Емисија за вашата вистина. Ај вака да ја прашам, кога ја беше најтешка вообичаени прашање? Над преварот како што го гледавме. Првото, грч имаше така, второто бевме доста подобри. Се покажа, барем кога, колеги што разбираат футбол. Кога ми стана најлесно, кога заврши над преварот. Инаку, така, тие последни минути... Молам? Тие последни минути... Па тие последни минути сега го дека малце подолго траја од обичаено. Но кога судијата нели означи крај, тогаш веќе знаевме дека е готово, дека Македонија конечно е на европско првенство и нормално дека емоциите не понесу. Се беше испланирано. То каде ви беше најголемиот страф, ако може така да се изрази? Па, најголемиот страф ми беше да не фудбалерите само преимпресионирано влезат на овој надпревар и значењето на надпреварот да направи грч во кај нив и тој малце се осети прво полувреме, но веќе второ полувреме бевме на вистинско ниво и мислам дека доминиравме и заслужено подобивме. Кој се ви честиташе? Па најпрво кој не ви честиташе? Не знам кој не ни честиташе само. Ни честитам многу луѓе, пријатели, сите, едноставно целиот народ. И среќни сме што ете го направивме народот среќен. Од фудбалскиот свет насловите се навистина пријатни, симпатични. Па да, ете Македонија да. Донесовме и на сите насловни страници, на сите познати спортски медиуми, така да ете уште една промоција за Македонија во Европа и во свет. Евроспорт вели вака, Пандев ја однесе Македонија на европско првенство, тоа е единствената фудбалска приказна која треба да ја знаете денес. Па сите добро знаеме што значи Горан за нашиот тим. Неговото фудбалско искуство, неговиот фудбалски квалитет, но и неговиот човечки квалитет. Не случайно јас појдов во Дженова првиот мој работен ден, да му ги кажам моите планови и дека е потребен да биде лидер на нова генерација и јас сум среќен што работам со таков капитен како што е Горан. И направите еден интересен спој, кај што нема, има фудбалска хемија само. Нема етнички граници, нема религија. Затоа ќе прочитам еден пост на Фитин Бела на Фейсбук. Напиша една прекрасна порака. Ова е еден шамар за сите тие што не веруваат во соживот, мултиетничност и најважно од се човечност. Да не слуштам повеќе албанци, македонци, турци, босанци, роми, срби, власи, тробеши и останато. Сватете дека сме луѓе. Секако дека е и моите размислувања се такви, јас никого не делам ни по етничка, ни по верска, ни по расна припадност. И оние што работат со мене добро ме познаат и успеав тоа да го наметнам во репрезентацијата и 5 години ние живееме како едно големо семејство, таму славиме нели и Великден и Бајрам и сите празници ги почитуваме и немаме никаков проблем бидејќи ние сме браќа таму и нашето размислување е фудбалот и само за фудбал размислуваме, а нормално дека ги почитуваме сите вредности. Среќен сум што успеавме да испратиме таква порака на јавноста, на нашата држава, дека само сложно можеме да успееме и мислам дека треба некои други да исто така да го прифатат тоа и доста да размислат да прекинат со поделбите, затоа што само ако сме сложни можеме да успееме во нешто. Да, имаше коментари со Косово кога игравме, макар што повеќе од јасно дека секој фудбалер си ја гледа собствената личност, собствената кариера, собствената држава. Така и испадна. Дали тогаш некој ви забележуваше играат тие кои што се албанци по потеп? За мене играат 11-те најдобри фудбалери го почнуваат над преварот. Влегуваат исто така фудбалери кои треба да го добијат над преварот на крај, така да јас не гледам дали е некој македонец или албанец или турчин, тоа воопшто не ме интересира. Што пишува вашата стратегија? Имате краткорочна, средноручна, долгорочна. Сега сте фокусирани на преварот со Ерменија. После тоа не очекува други надпревари, не очекува европското. Што пишува во средноручните планови? Еве, ќе добиеме сега повеќе пари. Вие, веројатно, исто ќе влијаете како да се употребат правилно за да го подигнеме нивото на фудбалот во државата.
мојата одговорност е репрезентацијата и се оно што се случува во репрезентацијата. И јас кога дојдов на ново место кажав дека никој од мене тоа не го побара, ни фудбалската федерација, ни јавноста, бидејќи тогаш и ретко кој беше нели заинтересиран за репрезентацијата, го зборувам 2015 година, јас излегов на прес и кажав дека целта е да се класираме на европско првенство. И на тој проект работев 5 години, требаше 4, но ради ковидот нели се одложија надпреварите. Работев 5 години и за моја среќа и за среќа на сите искрени љубители во Македонија, успеавме и за тоа најзаслужни се фудбалерите. Фудбалската федерација во својот стратешки план предвидено беше 2020 европско да се игра, да стигнеме до финалето за Бараш, а 2024 да биде пласман на Бараш. Јас тој нивни стратешки план го надминав, така да се она што јас го поставив како цел го остваривме и среќен сум за тоа, така да мислам дека сега имаме сериозен настан и треба сите добро да се подготвиме за тоа што европското првенство не трпи импровизација. Само не прашам, групата е, ја нарекуваат, многу силна, атомска. Со Украина, силна репрезентација, јас мислам може да играме. Австрија пред 2 години не поминавме добро се неа тука, меѓутоа Македонија е сега сосема поинаква репрезентација, по-компактна, по-силна. Холандија е силна репрезентација, но во последно време нема баш некои добри резултати. Кои се вашите размислувања? Сите тие се квалитетни репрезентации, тоа не смееме да го занемариме, но квалитетни сме и ние. Ова европско првенство се игра по еден надпревар и тоа шансите се навистина на еден надпревар поголеми, затоа што нели противникот може да има лош ден, ние да имаме добар ден, но оваа Македонија веќе не стравува од никого и ние мислам дека ќе имаме доволно време да изанализираме све она што се случува во нашите три противника и дека полно спремни од тој аспект ќе влеземе таму и мислам дека против секој противник Македонија ќе го даде најдоброто од себе и ќе влеземе само со еден цел, а тоа е да го добиеме на преорот. Јас би ве замолил тука ако може да превршуваме затоа што навистина тренингот ми започнува во 10:30. Да, да. Само една реченица, како успеате толку прибран, ладен да кажам, да останете, ретко покажувате нервоза, тоа е до карактерот или и тоа се тренира? Па мислам дека до карактерот, но кога работиш со вакви момци, тогаш тие ти ја дава таа смиреност, нивниот квалитет на начинот на работа те смирува, така да се до тоа оди спонтано. Игор Ангеловски, селектор на фудбалската репрезентација на Македонија. Стадион. Емисија за вашата вистина.